Нема одложување на новиот закон за трговија на пазарите, што значи дека неговата примена ќе започне на 1 јануари 2019 година. Од Комората на трговците сообштуваат дека новите лиценци се подготвени, а пазарджиите може да аплицираат за да ги добијат. Една лиценца чини околу 60 евра годишно, се однесува само на една тезга. За секоја наредна се плаќа плюс 40 евра. Истовремено пазарджиите ќе треба да извојуваат месечно по 2000 денари за пензиско осигурување. Новата законска регулатива може да доведе до недоречености, бидејќи нема прецизна евиденција кои се граѓани имаат тезги за да добијат лиценци, но таквите прашања ќе се решаваат тековно. Притоа, според новиот закон, тезги ќе може да закупат само невработени лица кои се запишани во регистарот на Комората. Физички лица кои се регистрирани како трговци на мало на зелени пазари. Ќе може да работат и лица кои се во редовен работен однос, но кои се занимаваат со земјоделска дејност. Барањето на организаторите на пазарите да се пролонгира законот не вродија со плод, иако коментира дека тој нема да ги реши проблемите, туку додатно ќе ги продлабочи. Освен тоа, тие се против пензионерите да биде тргнати на пазарите, бидејќи така бројот на пазарџии ќе се намали за 30%.